Закажаните операции на Клинички центар викендов се откажуваат оти нема да има вода поради големиот дефект на главната цевководна мрежа. Единствено ќе се третираат итните случаи, потврдува Министерството за здравство. Од Службата за општи и заеднички работи при клиниките информирани сме дека се во тек подготвителни активности за непречено функционирање на клиниките при прекинот на снабдување со вода. За греење ќе се користат резервните резервоари. Службата ќе препорача клиниките да ги презакажат елективните интервенции. Останатите ресурси од тип на медицински гасови, електрична енергија, канализација, климатизација ќе функционираат вообичаено. Министерот за животна средина Меджити рече дека одговорноста е апсолутно во водоводното претпријатие, но дека во интерес на граѓаните, ако има потреба, ќе реагира и владата. Ние ќе излеземе во пресрет, но тие се ингеренција на Водовод и канализација и на градоначалничката Арсова, како што излеговме во пресрет и со јавниот превоз, но мислам дека време е да покажат и докажат дека децентрализацијата треба да зајакне, а не да ургира цело време владата. Скопјани се гневни, никој не информира до кога ќе нема вода и дали градските служби ќе обезбедат цистерни за да ги услужуваат граѓаните. Алфа испрати прашања до надлежните, но до овој момент немаме одговор. Граѓаните револтирани велат дека не е нормално во 21-виот век да бидат оставени без вода и дека уште сега се подготвуваат за тоа што ги чека викендов. Се наполни, се исчисти, све и чекаме да се заврши ова. Али жалосно не можеме да се поминеме во самопослуга да идеме. Ја веќе купив, да ви кажам поштено, две туби од по 6 литра. Па нека немаат, ако сакаат, два месеца. А таа градоначалничката и овој градоначалникот нека дојдат да видат. Срамота е. Ма не е нормално, како нормално, ама шо да правиш кога мора нешто да се поправи? Имаме ли друг избор? Инаку, администрацијата на Арсовска ја исклучува водата во петок кон сабота на полноќ. Ќе нема вода во повеќе од 80 проценти од Скопје. Десната страна на Вардар од СП Планет, Порта Влае, Карпош, Тавталиџе, Центар, Кисела Вода, Аеродром, Драчево, Зелениково. А ќе нема вода и на дел од левата страна кај Автокоманда, ниска зона.